Дождот што утринава не е зафати, малце се смири и оно што може да примитиме на небото е во овие часови нели прекрасните винужита, така да и во тмурниот дождлив ден може малку и да ни дадат подобро расположение. За тоа какво ќе биде времето, разговараме со Душанка Танушевска од Хидрометеоролошкиот завод. Госпоѓо Танушевска, наврна многу дожд, каде падна најмногу дожд и какво време ќе не очекува во наредниот период? Најмногу дожд наврна во Маврово 30 литри на метар квадратен воден талог, во Лазарополе 28, 22 наврна во Скопје на Зајчефрид, а во другите места количините беа нешто помали, меѓутоа имаше нестабилна облачност со пороен дожд и со грмежи, секако можда повеќе некаде наврна каде што немаме мерења. Меѓутоа до крајот на денов ќе преовладува променливо време со сончеви периоди, но и со повремени локални врнежи од дожд, наместа ќе продолжи да биде нестабилно облачно, меѓутоа интензитетот веќе ќе слабее во ноќните часови, така да и во текот на утрешниот ден ќе имаме променливо време со повремени локални врнежи од дожд, наместа особено во југоисточните делови на земјава се очекува повторно да биде нестабилно облачно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а не е исклучена ниту пак изолирана појава на ситен град. Дали ваквата состојба во тој дел од Македонија може да допринесе и изливање на одредени реки, затоа што во овој период сите стравуваат од нови поплави? Така, па за тоа прашање секако би требало хидролозите да одлучат. Значи, ние метеоролозите само ги прогнозираме температурите и количините на воден талог кои би требало да паднат. Меѓутоа, за изливањата секако се одговорни хидролозите. Значи, земјата е доста секако презаситена веќе со влага, меѓутоа не би требало, пошто во источните делови, значи, ги очекуваме повеќе врнежите да бидат, и сега таму треба да се знае каква е состојбата со влагата, со почвата. И ќе имаме, значи, потоа ќе имаме стабилизирање, едно известно стабилизирање на времето, ќе има повремени врнежи од дожд со нешто послаб интензитет и повеќе ќе бидат локално застапени. Така да уште утрешниот ден, значи, е нешто покритичен. Како ќе биде понатака со температурите? Дали ќе остана вака за овој период топло? Па ќе опаѓа температурата, значи веќе в четврток, према сабота имаме опаѓање на температурата на воздухот, така да на планините, особено на Шара, можни се повремени и слаби локални врнежи од снег, значи ќе има известно опаѓање на температурата на воздухот.